Кажавте телеолошко толкување на деловникот и јас не можам да ве спречам од тој чин, но ќе повторам дека ниту вие како пратеник, ниту јас како претседател на Комисијата за финансирање и буџет сме надлежни да вршиме такво толкување на буџетот, а потоа истото да го применуваме во работата на работењето на собранието. Па токму тоа го кажувам. Вие извршивте една форма на толкување, што на вас ви е дозволено од говорница да го кажете, но не значи дека истата имам обврска да ја применувам, бидејќи јас можам да ви извршам и спротивно толкување. Па, јас мислам дека можеме да продолжиме со едно нормално функционирање на комисијата. Јас сметам дека во моментот кога пратеник повлекува амандман, во истиот момент понатаму е нецелисходно да трошиме време, да дискутираме по амандман кој веќе пратеникот не сака да биде во оптекот на работењето на комисијата. И токму тој наш спротивставен став има органи во рамките на собранието кои што имаат надлежност да го решат. Не сме јас и вие тие што можеме да го решиме тоа прашање. Дали има процедурално?